Почнувајќи од денес, секој вторник и четврток во Центарот за социјална работа во Гостивар ќе се организираат отворени денови за граѓаните. Од установата велат дека целта е што подобро да ги информираат граѓаните околу правата од социјална заштита и било какви други прашања во нивна надлежност. Деновите кои што ќе функционираат, кои што ќе бидат одредени за тоа се вторник и четврток. Така да ги повикувам сите граѓани кои што имаат потреба од такви информации, било какви информации, не само од областа на социјалата, туку и други информации, може да се обратат во Центарот за социјална работа и да ги добијат. Кај било кого од вработените ќе се јавуваат и ќе ги добиваат потребните информации. Отворените денови се една од новините кои Министерството за труд и социјала ги воведува годинава преку центрите. Друга новина е доделувањето на месечна парична помош од 4000 денари за глувите лица и 7000 денари за лицата со квадриплегија. Тоа е болест која што од самото раѓање се родени со хендикеп и им се одземени и горните и долните екстремитети, им е потребна потполна помош и нега од друго лице. Од јануар месец ова право ќе може да го користат и сите лица кои што се потполно глуви, кои што ја изгубиле ова слушната функција и им е потребен само разбирање со знаковниот јазик. Во текот на минатата година Министерството за труд и социјала спроведе проект Отворени денови за социјална заштита на населението од руралните средини, во рамки на кој стручните тимови ги посетуваа селата и организираа информативни средби со жителите.